Сточарите сѐ помалку купуваат добиток, ги одржуваат, но не изголемуваат своите стада и покрај субвенциите од државата за набавка на високорасен и приплоден добиток. Дека е така покажува и бројот на сточари од источниот дел на земјава кои поднеле барања за кофинансирање на средства на последниот оглас од Програмата за рурален развој. Се пријавиле само двајца. За набавка на добиток, значи, набавка на расни грла добиток, само два апликанта. Значи, тоа е таа бројката, заклучно со затварање на огласот. Сточниот фонд се намалува. Лошата земјоделска реколта кај житните и фуражните култури ќе ја покачи цената на сточната храна. Затоа сточарите велат дека е сѐ потешко да сточарат. Се жалат дека трошоците биле големи, а заработувачката мала. Купуваме сѐ. И кога гледаме, повеќе даваме, ние од стоката ништо не можеме да користиме. Оти со пари сѐ купуваме. Јадење за стоката и за нас. Има јонџе, има детелина, има и све, има, ама треба со пара. А пари не стасува. Пари земеме нешто динар, а не стасува да купуваме, да храниме стоката. Така прехрана, зорле. Статистичките податоци покажуваат тренд на намалување на сточниот фонд во речиси сите сточарски гранки, освен во свињарството. Намалувањето на стадата на сточарите изминативе години се должи и на болестите, како синиот јазик и јазлестата кожа. Само од болеста син јазик угинаа 18.000 овци во државата, а јазлестата кожа усмрти над 500 грла на крупен добиток.